Суверена, самостојна и демократска држава Македонија Македонија влегува во НАТО. Да одиме кон НАТО алијанса. Ве чекаме во НАТО, ви благодарам. НАТО е организација која што настана по Втората светска војна. НАТО nuk është vetëm organizatë ushtarake, por është organizatë politike dhe ushtarake aleance shteteve demokratike. Нашата основна цел секогаш била влез на Македонија во НАТО и во Европската унија. Резолуцијата во собранието е донесена во декември 1993 година. Оно што е интересно е дека во тој период не постои ниту еден единствен пратеник во македонското собрание кој гласа против и нема никој кој е воздржан, што е апсолутно мнозинство кое не се памети скоро никогаш по ниедно прашање. А ние сме познати као народ, као граѓани кои се делиме по многу работи, вклучително и за стратешките прашања. Овде немало делби, сите биле за. И интересно е тоа што таа резолуција не ја спомнува Европската унија, спомнува само НАТО. Сеедно, од тој момент ние изразуваме нашата желба, намера да одиме кон НАТО алијансата. Многу подоцна стануваме земја кандидат. Кандидатскиот статус тогашната поранешна Југословенска република Македонија го добива во 1999 година на Вашингтонскиот самит. И од тој момент понатаму влегува во процедурата наречена Membership Action Plan или годишна национална програма за членство. Некаде 2000 и 2001 почетокот, сосема независни од нашиот внатрешен конфликт што го имаме тој период, доаѓа генерал од Велика Британија, генерал Шорт, кој добива канцеларија веднаш до началникот на генерал штаб и до министерот за одбрана, меѓутоа е пратен од НАТО да ни помага во реформите. И од тој момент алијансата и практично е инволвирана во нашите внатрешни, да ги наречам, безбедносни работи, со совети како побрзо да ја реструктурираме армијата на Република Македонија во тој период. Во август 2002 година Република Македонија за прв пат испрати двајца мировници во мисијата ИСАФ во Авганистан, а во мај 2003 Македонија, Албанија и Хрватска заедно со Соединетите Американски држави ја потпишаа повелбата за партнерство или Јадранската повелба. The accession process for North Macedonia really began much earlier than the Brussels summit in 2018, when the invitation was issued to begin the accession process. It began as early as the first cycle of the Membership Action Plan in 1999, and then at the Bucharest summit in 2008, when allies said that the invitation would be extended to North Macedonia as soon as a mutually agreed solution to the name issue would
be found. And so when that step happened, when a mutually agreed solution was reached and the Prespa agreement was signed with Greece in 2018, allies were ready to proceed with an invitation to North Macedonia to begin accession talks at the Brussels summit. Në vitin 93, në parlamenti atëhershëm ka miratuar deklaratën gjithësisht vendimin për hyrje në NATO të Republikës së Maqedonisë atëherë, sot Republika e Maqedonisë së Veriut, pason vendimi i qeverisë për kyçje në partneritetin për paqe në 1995 dhe 99 kyçja e qeverisë në planin nacional për antarësim. Се сеќавам, седевме со председателот, приде некој од организаторите и ме извика на телефон. Кога се јавив на телефон, тоа беа луѓе на министерот за надворешни работи на Велика Британија, Даглас Херт, и прашаа дали би можел да дојдам утре дента во седиштето на НАТО, каде што е министерот, би сакале да поразговараат со мене. Земав такси и се сеќавам, беше тоа еден сончев ден, ме остави од спротивната страна, така што ја претрчав улицата и дојдов до една висока стражарница и одоздола му викам на стражарот, јас сум министерот за надворешни работи на Македонија, имам состанок тука во седиштето, ме погледна зачудено, се врати назад да контактира, нели, и потоа дотрча домакините и влегов на тој состанок. Беше многу интересно, британците се секогаш фини соговорници, секогаш внесуваат и една доза на хумор и на опуштеност. Не личеа на југословенски политичари од типот, наречеме, на Милошевиќ или на Туџман, кои што изгледаа како вулкани, само што не експлодирале. Значи, во една опуштена атмосфера, Даглас Херт беше обколен со 4-5 мина своји соработници, меѓу нив го препознав и идниот амбасадор во Обединети нации Гринсток, и тие имаа бележници во своите раце. Зашто била свикана средбата, тогаш ми стана јасно. А именно, таа генерација политичари, она што го знаеше 70 години до тогаш, беше Југославија. А што е ова сега ново што се раѓа? Кои се овие сега нови држави? Од што се тие составени? Кој живее во нив? И тоа беше поводот за средбата. Тоа беа тие работи за кои што разговаравме и им бев на располагање извесно подолго време да им одговорам на се што во тие актуелни моменти ги интересираше и за политиката на Македонија и за југословенските состојби. Во април 2008 година на самитот на НАТО во Букурешт е потврден напредокот на Република Македонија и исполнувањето на критериумите за членство, но покана за членство не е упатена. Во заклучоците од самитот е нотирано дека покана за членство на Република Македонија ќе се упати по изнаоѓање на взаемно прифатливо решение за спорот со името со Република Грција. 2008 година НАТО има свој самит во Букурешт, во Романија. Редовен. На самитите на Алијансата, кои обично најчесто траат 2 дена, првиот е за земјите членки, кои се безбедносните закани, кое е новото, старото безбедносно окружување, а вториот ден се зборува за потенцијалните кандидати и НАТО има една трета категорија, ги нарекува земји партнери. Земји кои никогаш немаат намера да станат членки на Алијансата, меѓутоа соработуваат блиску во тој воено-политички дел со Алијансата, например една Австралија, например, Нов Зеланд или Јапонија, Колумбија дури, има од сите континенти. Вториот ден ние сме точка на дневен ред со нашата апликација за членство и НАТО носи завршна декларација или комунике, како го нарекуваат, кој вели поранешната Југословенска република Македонија ги исполни сите услови за членство во НАТО, остана уште еден проблем, уште еден, не го нарекуваат услов, али проблем за решавање, а тие го имаат тој проблем со една друга членка на Алијансата и без целосен консензус не можете да влезете во Алијансата. Нели станува збор за проблемот околу името со Грција. Тоа ставено во комуникето на НАТО се повторува следните самити кои доаѓаат на година, на две, зависи како кога,
и велат, се исполнувате, фали уште ова. И ние моравме да пристапиме, за жал, после многу години чекање и размислување, и тоа го направивме, и таму имаше, тоа е политички дел и нема врска со НАТО, во процедурална смисла има врска со членството во НАТО, и тие преговори траја во различни работни групи и повеќе месеци, конечно завршија, треба да е тоа јуни 2018. Завршија, беше подпишан договорот. Инаку тој договор е баш меѓународен договор и подписник на договорот е и специјалниот представник на генералниот секретар на Обединетите нации. И јас потоцно кога станав премиер, постојано сум притискал, сме учествувале на многу конференции за НАТО проширувањето и секаде активно ја го правевме нашиот дел за да направиме 1 чекор, 2 чекора, 3 чекора напред кон НАТО приближувањето. Значи, сметам дека и како ВМРО ДПМН и потоа како ВМРО Народна партија, кога ја презема втората партија, нашата основна цел секогаш била влез на Македонија во НАТО и во Европската унија. 2000-та, како тогаш млад заменик министер, подпишав Вилнус документот, каде со сите држави што не беа се во Европа, а не беа дел од Алијансата, се договоривме дека Европа нема да биде цела и стабилна додека сите не влеземе во Алијансата. Подоцна, после првиот голем круг на проширување, ние останавме надвор, ја формиравме Јадранската повелба, иницијативата беше во Вашингтон, јас бев тогаш амбасадор во Соединетите Американски држави. 2002 почнавме, 2003 се реализираше Јадранската повелба, каде заедно со Албанија и со Хрватска направивме исто така, за да бидеме повидливи, за да биде патот е секогаш полесен кога се оди заедно. Јас морам да подсетам дека Македонија направи еден исклучителен потез и практично нели ја даде максималната поддршка на НАТО и навистина сметаме дека НАТО мора да го цени тој момент. Тоа беше во Косовската криза 99-2000 година, кога вие се сеќавате дека НАТО ја користеше, Македонија практично даде дозвола за користење на територијата на Македонија за интервенции, зашто поскоро да се симне режимот на Милошевиќ. И Македонија самата себе се доведе во една многу непријатна ситуација. Прво од опасност Милошевиќ да врати по Македонија, затоа што имаше многу захани во тоа време дека Милошевиќ ќе се освети на Македонија заради таа дозвола. Вториот момент беше моментот на бегалската криза. Вие се сеќавате дека од меѓу 400 и 450 албанци од Косово ги примивме во Македонија тогаш кога бегаа од исто така од режимот на Милошевиќ, и сето тоа Македонија во тоа ја направи еден, нели, како да кажам, легитимен партнер на НАТО и очекувавме дека наградата со влез ќе биде многу порано ќе дојде. За жал, проблемот со Грција кога да го влече тој процес. 2008 година имавме големи очекувања, затоа што тогашната американска администрација сериозно се заложи за членството на Македонија во НАТО. Се обидовме во рамките на нашите капацитети, тогаш и со поранешната министерка Илинка Митреја направивме заедничка посета на Париз. Се видовме и со советникот на тогашниот француски председател, Левит беше советник за национална безбедност. Поразговаравме околу темата за членување. Потоа, оно од наша страна што беше превземено и што го следевме во самите разговори под покровителство на Метјо Нимиц, беше едно коректно однесување. Имаше дури предлог за разрешување на спорот неколку месеци пред самитот во Букурешт. Предлогот беше Република Македонија во заграда Скопје, кое што би било за надворешна употреба, без менување на Уставот. Од наша страна се произнесовме дека тоа го сметаме како добра основа за затворање на прашањето, но за жал грчката страна беше
прилично резолутна во тој дел и категорично го одби. The name issue was a particular part of the accession process that made it a lot more complex, because we have not had an accession process that was linked to the change of the name of the country, as was prescribed in the Prespa agreement with Greece. But we also felt as an alliance that during the accession process, the change of the name had to be an entirely nationally owned process. It's a sovereign choice of North Macedonia to decide on this issue. And so NATO played no part. NATO did not participate in this domestic process in Skopje. It was a parliamentary process, it was a national decision, but we were not a part of that. На седница одржана на 25 декември 2017 година, Собранието на Република Македонија донесе декларација за забрзување на реформските и интегративните процеси за зачленување на Република Македонија во ЕУ и НАТО. На 11 и 12 јули 2018 година, на самитот на НАТО во Брисел на Република Македонија официјално е опатена покана за започнување на пристапните преговори за членство во НАТО. На 5 септември 2018 година, на 86-та редовна седница, владата на Република Македонија го формираше Комитетот за интеграција на Република Македонија во НАТО. Со комитетот председава премиерот на владата на Република Македонија Зоран Заев, а негови заменици се заменик вице-премиер и министер за одбрана Радмила Шекеринска, заменик вице-премиер за европски прашања Бујар Османи и министерот за надворешни работи Никола Димитров. Воедно формиран е работен комитет за интеграција на Република Македонија во НАТО, со кој председава национален координатор за подготовка на Република Македонија за членство во НАТО Стево Пендаровски, како и секретаријат. Малкумина знаат дека во однос на НАТО членството постојат преговори, исто како што постојат за Европската унија. Не се толку долги, фала Богу, и не се толку расширени или распространети по различни области, меѓутоа постојат, НАТО има 5 групи на критериуми ги нарекуваат или на предуслови и тука се опфатени од чудно меѓутоа вистина од екологија, па се образование, можам да објаснам и зошто образование, па се до одбрана и безбедност. Кога ми заврши мандатот како амбасадор во Вашингтон, бев поставен за национален координатор за НАТО. Имавме една работна група составена од различни експерти од различни министерства, со која што јас раговодев, и тие документи подоа беа освојувани на седници на владата. Оној момент кога ние добиваме покана за членство во НАТО, по потпишување на Преспанскиот договор и решавање на тој долгогодишен проблем со Грција, ние ги оформуваме сите овие групи и подгрупи во рамки на владата или во рамки на државата, кои ќе треба да ги почнат набрзо преговорите со НАТО. Владата на своја седница носи одлука јас да бидам национален координатор на тој тим, тоа е меѓуресорски тим, има негде повеќе од 20 на луѓе, од над 10 на ресори во владата и други агенции и дирекции кои се дел од владата, но не се министерства, например дирекцијата за класифицирани информации, многу битна дирекција во однос на НАТО, која треба да го направи тој безбедносен ветинг во однос со сите луѓе кои утре ќе влегуваат во седништето на алијансата. И ние имаме, мислам дека некаде околу месец и пол до 2 имаме состаноци, време на време, да видиме колку сме подготвени по сите тие услови, предуслови или области кои НАТО ни ги задава. Комитетот беше веќе формиран со силно изразеното наше очекување за конечно членството во НАТО да се случи, заради тоа што на повидок беше Преспа договорот и отприлика тоа беше наша последна подготовка до полноправното членство. А во такви едни околности нормално се гледат сите можни аспекти, не само заради станувањето на членство и вградувањето во самиот систем, туку и подсетам сите што ќе се детално информираат за нашето членство во НАТО, дека НАТО е и реформи. НАТО значи владење на правото, значи и успешна борба против криминалот и корупцијата. НАТО значи економски реформи во државата, но и подготвеност на нашата армија. Комисиони ishte një trup koordinativ që kishte për qëllim të vë në një rend gjitha institucionet që kanë obligime në drejtim plotësimit kushteve për antarësim plot NATO. Po komiteti ishte kurora
e aktiviteteve për shkak se ju e dini që ky proces ka filluar në 1993 në fakt në parlament me miratimin me konsenzus të deklaratës ku shprehet vullneti konsenzual i shtetit për antarësim në NATO dhe prej atëherë fillon procesi i përgatitjes së vendit i cili e dini përfundon me dëshpërim në 2008 në Bukuresht dhe pastaj rigjallërohet në vitin 2017 me aktivitetet për nënshkrimin e marrëveshjes Prespës dhe pastaj formohet komiteti me qëllim që të bëhen ato fazat e fundit përgatitore për antarësim. Bashkë me ministrat përgjithës kemi mbajtur këto takime për të më tepër për të bërë një box ticking të asaj se sa janë gati institucionet, sa janë gati ministrit dhe mendoj që ishte një mekanizëm i mirë dhe i vyshëm. Комитетот за интеграција на Република Македонија во НАТО ја изготви нацрт програмата за продолжување на реформите која опфаќа реформи во областите владење на правото, човекови права, борба против корупција и организиран криминал, активности за реформа на армијата и активности за спроведување на правните и финансиски обврски од членството во НАТО. Ни беше јасно и во 2017 и во 2018 кога се кршеа копјата околу овие теми дека за да го заслужиме нашиот влез во НАТО мора да го решаваме проблемот со Грција, но бевме свесни дека тоа нема да биде доволно. И ние моравме да отидеме практично со три различни аргументи. Требаше да отидеме со аргументот да, ги решаваме проблемите со соседите. Вториот аргумент да, ќе обезбедиме исполнување на НАТО критериумите во поглед на одбрана, во поглед на армија, во поглед на безбедност, во поглед на пари и капацитет. И третиот, дека ќе бидеме способни да ги убедиме сојузниците дека им треба уште еден на масата. Ова третото беше во сенка, можеби на јавната дебата, но беше, верувајте, ужасно тешко. И ние негдека на почетокот на 2018 година, се сеќавам, тоа беше првата посета и на генералниот секретар Столтенберг, ја имавме една порака од Брисел, немојте да ги подигате очекувањата. Reforms are a really essential process, a really crucial part of the entire accession process. And reforms are not limited in time. They're not calendar driven. NATO reforms every day of its 70 plus years of existence. We did it in 1949, and we still do it today. Allies also reform on a continuous basis, whether it is an ally who joined at the very beginning of the formation of NATO or a more recent ally, a country big or small, there is no difference. Every member of NATO constantly reforms because we always need to adapt to new challenges, to new developments in our security environments, whether it is climate change or a challenge posed by Russia or emerging or disruptive technologies. Секако нашите реформи продолжуваат. Да, тие се чекираат и од НАТО, во иднина, на наше барање, сега како членка, најповеќе ги правиме заради граѓаните дома. Се разбира, делни се од процесот со Европска Унија и овде може да извлечете паралела и со нас и со сите други земји. Станувале земји членки на НАТО и тоа им помогнало дури во реформите до полноправно членство во Европската Унија. And so for North Macedonia too, during the accession process, it was really important that reforms continued. Reforms in the defense and security sector, reforms in the area of rule of law, judiciary, independent media, civil society, across all sectors of government. And these reforms, I believe, continue even today because they strengthen the institutions of the North Macedonian government and they benefit the people of the country. Për të qenë një antar i NATO-s, para se gjithashtu duhet të jeni shtet demokratik, në të cilin sundon shteti ligjor, në të cilin institucionet janë të lira dhe funksionale dhe efektive, në të cilin keni luftë aktive kundër krimit organizuar, kundër korrupsionit, shtet në të cilin respektohen të drejtat e njeriut. Dhe këto janë
паракуште трансишме, пашкак се НАТО-ја është sistemi vlerave, e cila edhe në përmjet forcës ushtarake e ruan këtë sistem të vlerave në nivel botror. Од самото самостојување тежнеевме да се приклучиме кон НАТО. Со изминувањето на годините, почнувајќи од 1995 година, првин станавме PFP членка, па потоа пристапивме кон MAP, Membership Action Plan, за членување. Сите наши документи, стратешки планови, ги кроевме и ги дизајниравме на начин што ќе овозможат да станеме еден ден дел од НАТО. Реформите се еден континуиран процес, кој согласно високите стандарди во НАТО се спроведуваат во делокругот на вооружените сили, на одбранбениот сектор и општеството во целина. Ние како вооружени сили имаме одредени специфики каде што се фокусираме и концентрираме од делокругот на адаптација на плановите, едукацијата, операциите, структурата, мерките, функционалноста на вооружените сили, согласно утврдените стандарди кои во Алијансата сите 29 членки ги имаат соодветно адаптирано. Процеси антарсимит на НАТО nuk është vetëm procesi përgatitjes së ushtrisë për antarësim. Ajo është një segment, një pjesë e përgatitjes. Pjesa më e rëndësishme është të etabloni sistemin e vlerave në vendin tuaj. Dhe ky proces është implementuar e dini nëpërmjet 18 cikleve të planeve aksionale vjetore për antarësim, ato që quhen MAP. Dhe kjo jo vetëm që e kanë ndihmuar ky plotësim i kritereve, jo vetëm që e kanë ndihmuar Maqedoninë e Veriut për antarësim, po e kanë ndihmuar edhe shtetin në vetë funksionalitetin e vet. Во 2008 година, после самитот во Букурешт, остана тој последен услов. Решавањето на проблемот со Грција, штом се реши, веднаш стануваме членка на НАТО. Затоа беше многу важно да се реши овој билатерален спор, кој што прерасна во зид на поделба помеѓу нас и Грција, први соседи низ годините, затоа што не можете своите билатерални проблеми да ги увезете во НАТО. На 17 јуни 2018 година во селото Нивинци на крајбрежјето на Преспанското езеро се потпиша меѓународен договор од министрите за надворешни работи на Грција Никос Коцијас и Македонија Никола Димитров и посредникот на Обединети нации за спорот за името за Македонија Метју Немиц. По промените политички во земјата, како министар за надворешни, мојата првата посета беше токму во Атина, кон средината на јуни 2017 година. Со порака, ако сакате да имате предвидлив пријателски сосед, сега е време ова прашање да го затвориме и така почнаа суштински разговори, прво преку специјалните пратеници, меѓутоа подоцна ги подигнавме разговорите на ниво на министри за надворешни работи со многу падни стави, еден исклучително тежок процес, меѓутоа најдовме една комбинација каде ги заштитивме најважните прашања за двете страни. За Грција да има дистинкција меѓу нашата и нивната Македонија, а за нас да се заштити македонскиот идентитет, македонскиот јазик, нашето право на самоопределување, договор што според многумина е најголемиот исчекор во регионот после Дејтонскиот договор, триумф на дипломатијата и во однос на НАТО членството конечно ја отстрани последната пречка. Влегувањето во сила на Преспанскиот договор беше врзано со ратификацијата на пристапниот протокол за нашето членство во грчкиот парламент и во таа смисла Грција прва ратификуваше пристапниот протокол. Договорот понатаму ќе биде решение за спорот помеѓу Грција и Македонија и ќе воспостави стратешко партнерство помеѓу двете држави. Решавањето на проблемот со името преку Преспанскиот договор постигна мултиефекти. Тие мултиефекти беа веднаш видливи со членство во НАТО. Во таквите мултиефекти веднаш се случија економските придобивки помеѓу Северна Македонија и Грција.
веднаш се отвори целиот регион во форма на пријателство, наспроти непријателство, кое што постоеше, макар и политичко, помеѓу сите земји овде на Балканот. Така да Грција, од еден политички противник со проблем, денеска испорачува гаранција за безбедноста на македонското небо, а со тоа за севкупната безбедност и на Македонија и на целиот НАТО регион, така да овде да го кажем. На 21 јануари 2019 година Никола Димитров упати писмо до генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, во кој ја изрази подготвеноста на земјата да ги прифати и почитува обврските и заложбите за членство на земјата во НАТО. Важноста на придобивката дојде за нас од тоа што го најмногу посакувавме. А тоа е впишувањето во Обединетите нации конечно со нашето уставно име. Ние бевме со референца, поранешна република. Не бевме ништо. Обединетите нации, во кои што членуваат преку 190 земји од целиот свет, ние бевме со референца. На 11 февруари 2020 година Собранието на Република Северна Македонија го ратификуваше протоколот за членство во НАТО. Без гласови против и воздржани, 114 пратеници гласаа за членството на нашата држава во Северноатлантската алијанса. 27 март 2020 година, Република Северна Македонија стана полноправна членка на најголемата војно-политичка алијанса во светот, НАТО. Në shkurt të vitit 2019 fillon procesi i ratifikimit protokollit për antarësim tonin në NATO, i cili u mbajt fillimisht në Greqi sipas marrëveshjes në shkurt, faktikisht në 8 shkurt të vitit 2019, dhe menjëherë pasuan procedurat e ratifikimit në vendet antare të 29 vendeve, në shkurtin e vitit njëjtë 3 vendet e regionit, domethënë Slovenia, Shqipëria dhe Bullgaria menjëherë në shkurt pasuan ratifikimin dhe u përmbyll pjesa 28 antarëve në nëntor të vitit 2019. E 29 antare gjithsesi Spanja mbeti më vonë në këtë procedurë dhe në këtë proces për faktin që në vitin 2019 u ripërsëritën zgjedhjet parlamentare në Spanjë dhe në mungesë të mandateve gjithsesi të Parlamentit atje dhe Senatit, ishte e pamundur që të ratifikohet dhe të përmbyllet ai proces, kështu që parakushtet u krijuan në mars të vitit 2020, konkretisht në 17 mars Spanja, edhe në kushte pandemie në mënyrë online, pati ratifiku e fundit, me thënë 29 protokollin, që hapi dyer për neve që të ratifikojmë protokollin këtu në parlamentin tonë, dhe me 27 mars të deponohet protokolli në Washington dhe me këtë përmbyllet procesi i ratifikimit. Тоа што е специфично за процесот на ратификација е фактот што овој процес во споредба со останатите земји траел најкратко. Односно во рок од 10 месеци во ноември 2019 година, членството се ратификува во 28 земји членки, а се чека до март поради отсуство на влада во Шпанија. И со последната ратификација од страна на Шпанија во март 2020, Северна Македонија станува полноправна членка на НАТО. Обично, кога говориме за пристапувањето до НАТО, 3 последици позитивни произлегуваат. Едната од аспект на безбедност, другата од аспект на политика и третата од аспект на економијата. И мислам дека и кај нас ги почувствувавме сите три. Знаете како, можеби за некоја држава во други региони во Европа, безбедноста одамна исчезнала како тема. Меѓутоа, ние на Балканот добро знаеме дека се друго паѓа во вода, ако не си ја обезбедиш безбедноста и сигурноста на земјата. Целата прва декада на нашата независност ја потрошивме плаќајќи ја цената и на туѓите војни. Потоа видовме колку е страшно и сам да се соочиш со губење на безбедноста, и затоа за нас безбедноста е прашање број 1. Со членството во НАТО ние го апсолвиравме тој голем предизвик. И НАТО помагаше и во ковид кризата. И малкумина знаат дека НАТО даде и на билатерална основа и генерална коалијанса, че билатерална со членки на алијансата, даде помош која е, ако ја квантификувате, веднаш по помошта која дојде од Европската унија. А тие две ставки, да ги наречам, се далеку поголеми во однос на се друго што примивме од трети држави. Буквално тоа е се друго што примивме од трети држави е гол символизам. Ова е субстанцијален принос. И дадоа 60 респиратори во време кога немаше по светот. Испорача медицинска помош тогаш кога ни требаше во светот.
дојдоа стручни лекари да помогнат, кога за цел свет беше непознаница самата пандемија од COVID-19. Тоа се само новите моменти. А најголемата придобивка која ја имаме како членка, а која граѓаните не ја гледаат и не може да ја гледаат, се разбира, не може да ја знаат, е размената на информации во рамки на внатрешниот систем. Зборуваме за сензитивни информации, разузнавачки и безбедносни, бидејќи ние сме влезени сега као членка во тој систем на НАТО на размена на информации меѓу членките и ние ги добиваме, порано сме може да замислиме да добиеме квалитетни информации, не знам, од најмоќните армии и разузнавачки системи на светот, Америка, Франција, Германија, Канада и така натаму, сите земји членки. Сега сме во тој дел многу поподготвени за да можеме да знаеме, да антиципираме што не очекува евентуално во иднина, бидејќи тие информации се однесуваат не само за глобалните закани, туку и за регионалните. Придобивките на нашата армија да бидат во најмодерни академии и школи, да учат за своите чинови, генерали, мајори и се друго, да бидат на нивото на кое што се сите други армии во светот. Денеска интероперабилноста е толку подигната во армијата да се биде професионален војник е привлечно, што не беше случај пред 2020 година. Имаше конкурс за 200 војници, се пријавува 50-70. Денеска за 200 војници се пријавува 2000 кандидати, затоа што и стандардот им е повисок, соодветно се опремени и облечени, соодветни тренинзи имат, дигнитетот на професијата, професионален војник е дигната, а посебно чувството, учествувате заедно со сите во мировни мисии, тоа е нешто кое што за секој еден поединец, веројатно така и за нашите војници, останува траен, животен печат, со кој што може да се пофалат на внуци, на деца во иднина, за нивното лично учество. Промените се видливи, ефектот кој го замисливме од самата покана до финализирањето на адаптацијата на вооружените сили е видлив и препознает и од Алијансата, туку и не само туку и во земјата. По делот на искуствата можам да истакнам и со гордост да кажам дека лично како началник на Генералштабот се вложив и од самиот почеток на формирање на вооружените сили, како и сите претходници, не само на оваа висока командна должност, туку и раководни структури во Министерството, владата и државата, радува фактот дека општ национален консенсус од самиот почеток до денес владееше нас како вооружени сили и секако ни даваше дополнителна енергија и сила да соодветно се вложиме и се фокусираме да ги спроведуваме неопходните побарувања и реформи. Главната цел наша беше да ние пристапиме кон создавање на една мобилна армија, една кохерентна армија, една армија што ќе биде флексибилна, доволна за да може да се приклучи во поголемите состави на НАТО со цел да може да утре заедно оперираме во било кое борбено поле, во согласност што побарувањата што произлегуваат од НАТО планирачкиот процес при дизајнирањето на структурата на силите за пресретнување на идните предизвици кои произлегуваат од безбедносното окружување во регионот па и во светот. Така да паралелно со тоа, прва работа што направивме е трансформацијата на структурата на силите. Со самото тоа добивме насоки да структурата на силите биде дизајнирана на начин што ќе удоволи на проекцијата на сили што се во НАТО земјите и согласно насоките добиени од Брисел. На тој начин направивме структура на сили која одобри врховниот командант председателот на Република Северна Македонија и таа истата сме во фаза на спроведување. Оно што е за мене најбитно е што ние како мала држава имаме огромна алијанса до себе, имаме пријатели, имаме партнери, сојузници кои се обврзани да ни помагаат, меѓутоа јас мислам дека тоа се и нации и народи кои се внатре, кои членуваат во таа организација, кои се и со слични погледи и размислувања и почитуваат исти вредности. Дури мислам дека
еден значаен дел од нив, ако не и сите, и да немаат формална облигација да не заштитуваат во не дај Боже ситуација, тие би го правеле тоа и без договор. Сега кога дојде ова последна одлука, можам да кажам дека навистина ја поздравивме, ние навивавме и за компромисот со Грција што поскоро да се случи, за да можеме да влеземе во НАТО, да почнеме преговори со Европската Унија. Единствен жален момент во целата таа ситуација што е некако влезот во НАТО се поклопи со почетокот на ковидот и просто не можевме да го доживееме тој момент како некој посебен радосен, затоа што сите луѓе беа повеќе уплашени од ковидот и од сето тоа што се случуваше околу него. И тоа сметам дека убавите работи на влезот на Македонија во НАТО допрва доаѓаат. Од нашето членство во НАТО, резултатите се веќе видливи. Ние сме денеска во сите вежби, каде што учествуваат армиите на НАТО. Нашиот војник, нашиот граѓанин е горд, затоа што придонесува во целиот овој мир. Нашата безбедно стабилност е гарантирана и денеска сме држава. Со свој имотен лист, впишана во катастарот на земји низ светот, почитувана и, како што реков, испорачувач на мирот. Оно што би рекол е дека сум просто запрепастен од фактот дека Македонија е членка на НАТО. Запрепастен сум, ќе ви кажам зошто. Кога бев во македонската политика на почетокот од 90-тите, ние бевме едно од најнеизвестните подрачја на поранешна Југославија по прашање за нашата иднина. На мала држава, како што е Македонија, и треба животно и треба таков сојуз за да опстане во ова море, опасно море на светската политика, во која што пливаат и китови и сардини.